Интервју значи дека имаме гостин во нашето студио. А да бидам искрена, и јас не знам кој ни е гостин, а можеби и се гости, па да погледнеме за кого станува збор. Значи, во оваа емисија имаме еден специјален гостин. Прво да прашам, како си? Добро. Фино. Значи, станува збор за концертот кој ќе се одржи на 1 април. Морам да прашам, да не станува збор за некоја првоаприлска шега? Па, сѐ уште не станува збор за првоаприлска шега, но мислам дека точно на 1 април сите ќе се насмееме многу јако. Добро, а кој е поводот за концертот? Поводот за концертот, уствари, е тоа што у градот не се дешава ништо поврзано у врска со хип-хоп. И затоа одлучиме да донесеме некој од страна, пошто овие нашите се доста више испукани сите, и мислам дека ќе биде интересно. Дали ќе има гости од Кавадарци, со оглед на тоа дека Џус има многу соработници од Кавадарци од рап сцената? Па да, Џус има соработници од Кавадарци, но гости на концертот нема да има, ради тоа што немаат доволно пари организаторите да наплатат на сите артисти од Кавадарци. Значи нема ниту од Кавадарци, ниту од... Шала, не дека нема пари. Добро, значи нема гости ниту од Кавадарци, ниту од... Не, тој си доаѓа, значи си прави свој концерт со групата негова, 93 Fu. Добро. Заедно со Вокс. Добро, а колку пари ќе бидат картите и каде ќе се одржи концертот? Картите во предпродажба се 150 денара, ги има во Пикасо, Дома кафе, Теретана Питбул и да не заборавам уште некој. У Кавадарци мислам дека се тие. И у Инбокс кај мене. И ќе се одржи у салата Јасмин, на врата ќе бидат 250 денара. Значи, побрзајте сите, земете си карти оти нема. Има, уствари, ама ќе нема. За крај ви посакуваме многу среќа и успех на концертот. Тоа е тоа.